премиер на Бугарија е човекот околу кој има дилеми во Македонија. Некои сметаат дека многу лесно мазно ќе помине сега бугарскиот спор, благодарејќи на добрата волја пред се на Радев. Други пак сметаат дека човекот кој имаше најциментирани ставови околу спорот, околу идентитетот, да бидам попрецизна, уште повеќе ќе ги засили сопствените, па да ги наричаме националистички ставови кон македонскиот идентитет. И нема да сгрешиме заради тоа што тој го негира македонскиот идентитет. Добро, оправдани се и едните, можеби и другите мислења. Радев не може да спориме дека имаше, нели, дојде и на власт со таа негова реторика која што го будеше сентиментот на бугарските граѓани и успеа да земе голем дел од оние ултрадесно, да кажам, гласови. Меѓутоа, ние сме сведочени за Европа и за други такви лидери, значи примерот со Италија и Мелони, која што пак, иако дојде со таква радикална реторика и постоеше страв кај европјаните, гледаме дека се покажа како борец за Европа, особено во прашањата кон Украина. Истото го имаше и Радев, тој иако важеше за човек со руски наратив, не направи ништо за да се стопира помошта према Украина, но и со неговата постапка со назначување на личност која што навистина е проевропски, се движи во рамки на она што го налага меѓународното право за министерка за надворешни работи, може би дава некој оптимизам дека она за кое што тој ќе се бори е почитување на европското законодавство и стандарди и борба со корупцијата, која што нели беше најгласен, што во случајот со Македонија може би значило почитување на она што е договорено, без да се навлегува во оние теми кои што навистина се болни, може да го предлабочат јазот, односно омразата према двете држави. И сега тоа зависи да видиме, времето ќе покаже како ќе се одвива. Јас искрено мислам дека она што го имаме таа страна е она што го бараше владата, нели, да има стабилен партнер со кој што во Бугарија ќе разговара, чии што ставови се предвидливи. И да тие цело време зборат за некои решенија кои што се креативни, меѓутоа мора да ги нудат тие решенија. Јас мислам дека не е исклучено да се направи интензивни разговори во месеците кои што следат и нема да се исклучи можноста тој пробив да биде поставен и на изјаснување пред македонските граѓани, можеби затоа и се отвара темата за предвремени парламентарни избори. Но тоа би било изјаснувањето, а не референдум. Така, но јас, ова е лично моје мислење, дека Радев и Мицковски имаат сега стабилни влади, не зависат од некакви условувања од помали или од други партии, и дека навистина може да покажат лидерство, да донесат храбри одлуки, да го подобрат животот на своите граѓани. Кога граѓаните ќе бидат позадоволни, ќе го отстранат она влијание кое што впрочем ја засилува корупцијата, а тоа е популизмот. Кој би бил интересот на Радев прво? Па знаете како... За да го реши спорот. Знаете како со решавање на сето ова, Радев ќе се покаже во очите на унијата како еден силен европски лидер, кој што го чува европската стабилност, особено во земјите на Југоисточна Европа. Премиерот Мицковски веројатно би покажал дека навистина има сенс да донесе храбри одлуки за своите граѓани и иднината на државата, односно да покаже дека навистина се бори за државниот прогрес. Имате ли објаснување зошто Радев, како што велите вие, би сакал да биде представен во Унијата, така да биде доживуван, перципиран како силен лидер? Зошто би му било тоа потребно? Па, може да кажам, дека може да одлучи дали ќе биде таков лидер или ќе се грижи само за сопствениот рейтинг. Бидејќи за тоа не покажува само лидерство, но едноставно ќе донесе поголемо задоволство кај сопствените граѓани, со тоа ќе се заокружи стабилноста
на регионот. Гледаме дека од Бугарија нотите се особено важно им е владењето на правото. Сега тука и ние ќе мора малку да дадеме напори во однос на исполнување на тие реформи во овие поглавја 23 и 24. И мислам дека подобар фокусот да биде ставен таму, бидејќи на никому нема од интерес да земите стагнираат. Добро, околу реформите во Македонија, ако толку беше важно, нема да се чека толку многу закони да поминат дури сега во јуни. Практично за еден месец, а имало време од 2 години конечно. Се согласувам дека во Македонија многу се доцни со реформската агенда, особено во она што е мој домен интерес како правник, а тоа е реформи во правосудството и владењето на правото. Ние сме сведоци дека буџетот е во криза, дека инфлацијата расте. Премиерот ни кажа дека губиме милиони евра дневно. Не знаеме при тоа што е со парите од унгарскиот кредит. Не знаеме што е со парите што од Велика Британија ги добивме како кредит и каде сето тоа ќе оди. Задолжувањата од банките. И мислам дека ако навистина не се направат напори да се исполни оваа реформска агенда, затоа што ние при тоа имаме и планот за раст и завршен скрининг, што многу ги олеснува работите во однос на постапките кои ги превземаме. Мислам дека ако не направат напори да испорачаат реформската агенда и да направат некаков пробив на овој пат, дека оваа влада ќе колабира. Меѓутоа за мене пострашно не е што владата ќе колабира, туку што државата може да колабира. ЛДП постојано алармира и затоа постојано и предлага решенија кои што се однесуваат и на делот на правосудството, но и економијата, која што ќе биде исклучително важна, бидејќи се вративме одамна од составот на ММФ и знам какви се прогнозите за кризата. И алармираме затоа што не сакаме државата да отиде во пропаст и не сакаме уште поголемо осиромашување и страдање на македонскиот граѓанин. Па затоа јас само би апелирала дека некако искористат како мотив падот на Орбан и стабилната влада на Радев, да направат одреден пробив на европскиот пат, односно да го сменат курсот во кој што сме заглавени, односно да го сменат статус-квото. Добро, кога сме веќе кај за ММФ споменавте, еве министерката за финансии Кочовска беше прилично оптимист, говорејќи дека сме добиле пофалби од страна на Светска банка и ММФ, дека нашите иселеници ќе се враќаат, дека 10 до 15 економии од следните 10 години ќе пропаднат и тука е македонската шанса. Па јас искрено не би била толку оптимист. Присуствував таму на нивна лична покана како парламентарец и не се баш така оптимистички. Не можеме да бидеме толку оптимисти кога од една страна имаме Европа која ни алармира по односно на што се случува во кризата, од друга страна самата Светска банка и ММФ во однос на прогнозите. Мислам дека не е прашањето на оптимизам или спиење мирно, пошто ние гледаме дека нашите инвестиции доцнат, туку едноставно на правење напори да се скратат трошоците државни и да се испумпат повеќе пари назад кај граѓаните. Зошто го велам ова? Затоа што ние од една страна имаме, излегуваат и оценките на ФАО, пораст на ѓубривата, што значи дека ќе растат и цените на производството, со тоа и крајните цени на производите, имаме пораст на нафтата и не може да дозволиме така едноставно да паднеме на приказната на тоа дека милостина од страна на нафтените компании. Не, значи државата треба да интервенира со законски акти или подзаконски акти во однос на ова, затоа што за мене е нелогично да вие имате нафтени компании кои што покажуваат 10 пати поголем профит заради кризата, банки кои што и во време на ковид пандемија, кога малите и средните бизнеси изумираат, и да покажуваат енормни профити, а вие да кажувате некакви си оптимистички бројки. Кога светот алармира, не ја гледам причината каде Македонија го наоѓа тој оптимизам и од каде го црпа тој оптимизам, кога бројките покажуваат нешто сосема поинаку. Ете, околу сиромаштијата, конечно Македонија е една од најсиромашните држави во Европа, и околу сиромаштијата која е евидентна, иако имаме податоци за 2024 година, иако јас разговарав со луѓе од Евростат и велат дека
мора да се прилагодиме на европската регулатива, значи кога ќе заврши годината, потоа веднаш после 2 месеци веќе да ги добиеме тие податоци. Се однесуваат на сиромаштија. 21,9 е тој процент, тоа е огромен процент, секој 5 граѓанин е сиромашен во Македонија и токму тоа е моето прашање. Зошто во име на тие граѓани да се стабилизира животниот стандард барем малку, не се замрзнат цените, не само да се замрзнат цените на основните прехранбени продукти, туку и тоа данокот, ДДВ-то да биде анулирано. Па ЛДП беше меѓу првата која што алармираше нова и мислам дека кога ги видите нашите заложби во парламентот и говорења се многу поразлични од оние на ВМРО, СДСМП, вклучително на Левица, кои што никој од нив не го допира трошењето. ЛДП е единствена која што кажува дека македонската држава е сиромаш, дека македонскиот граѓанин е навистина сиромашен и заради тоа и предлагавме низа на решенја да се скратат тие трошења. Значи, еден са мерките кои што се однесуваат на ова што вие го кажувате, интервенција нели во ДДВ-то, намалување на ставката на ДДВ и слично. Но и што правиме со оние, замислам, еве вие се движите помеѓу луѓето, и јас се движам помеѓу луѓето. Ние начнуваме теми, значи кратење на банкарските трошоци и провизии. Постојано говориме дека банките ги буквално шурат граѓаните со непотребни провизии, од другата страна имаме некој обединат блок кој што ги премолчува сите овие теми, не сака да ги изгласа во собранието, а во јавноста никако не добиваат одеква нашата работа човек на човек да ги објаснуваме овие мерки. За мене е исто така нелогично да вие во време на криза имате толкав владин апарат со толку министерства без ресор, при тоа гледаме дека некои од министрите се не идат на работа и се сликаат од Тајланд. Имаме еден куп измислени заменици директорски места, членови на управни надзорни одбори, јас во собранието алармирав, кои што земаат 2 до 4 просечни плати, при тоа не им е работно место, значи они таму мимо нивната работа одат и ги земаат тие паушали. Сега наместо ние ги отвараме темите како да ги скратиме тие непродуктивни трошења, како сите тие пари да ги вратиме назад во џебот на граѓаните, ние постојано се занимаваме со теми кои апсолутно не се важни и не се значајни за македонскиот граѓанин. Една од таквите теми, мислам, за мене исто беше апсурдна дискусијата за техничката влада. Мислам, вие да се борите, целата дискусијата е на тоа како да ги зачуваме фотелите, место како да направиме систем кој што ќе значи помалце трошоци, а ќе оди кон дигитализација. Нели еве во рамки на Советот на Европа главна тема е дигитализацијата. Ние постојано се главиме во тоа како да не го запреме трошењето, да имаме повеќе фотели, а помалце за граѓаните. И ве го споменавте Арбен Сетај. Тој е дури вице-премиер задолжен за добро владење. Добро владење, како може да биде дефинирана неговата позиција кога министерот за здравство Азир Алију кажа дека тој човек, Арбен Сетај, воопшто не оди на работа, а зема плата. Дури премиерот кажа дека согласно неговите перформанси, можеби и репутација, можеби и сили, не е важно, но се размислува дури да заврши во Брисел, да работи, да биде специјален представник на државата на Македонија во Брисел. Која е таа логика? Па јас не гледам апсолутно тука логика, за мене ова се апсурдно. Мислам, вие имате вице-премиер, за добро владење, кој што покажува со својот пример недобро владење, кој што во време кога Македонија касни во поглавјата 23 и 24, праќа слика како некаде ужива во Тајланд или кај да било, мислам, негова приватна работа. И изгора на тоа како ќе го пратиме ние утре како представник да говори во Брисел и што тој ќе покаже таму. Добро владење преку личниот пример, личните примери за тие кои што треба да покажат како некој би управувал со државата. За мене навистина личниот пример и искрените намери во политиката се навистина важни кога се презентирате пред граѓаните. Мислам, не може ние да им измислуваме функции за да ги згрижиме заради мир во куќата, а при тоа тие луѓе апсолутно никаков бенефит да немаат граѓаните од нив, но згора на тоа да се трошат пари од нив. Еве, јас ќе предложам ексклузивно во вашето интервју, бидејќи Македонија ги разгледува можностите за анекс договор поднос на роамингот,
нешто што ЛДП го промовираше повеќе од 5 години и говореше дека не е проблем да се направи, бидејќи на тој начин ќе се скратат трошоците на граѓаните, бидејќи може анекс на договорот за стабилизација и асоциација. Еве сега почна, после 5 години од како се потрошија милиони на граѓаните за роуминг, да го говорат тоа, нека направат и специјален договор со Европското јавно обвинителство, кој што ќе има надлежности со своја канцеларија во Македонија и пред Македонија да стане полноправна членка, за да знаеме дека правдата навистина не се плашиме од правдата и дека кога некој ќе покаже недобро владење, кога ќе го оштетува буџетот на граѓаните, ќе прави разноразни злоупотреби, кои што при тоа нашиот кривичен закон ги избриша, ќе одговара и пред Европскиот јавен обвинител и тогаш нема да биде дека имаме чувство како ќе постапува обвинителот, туку кога обвинителот ќе има докази, кога ќе има вакви примери, ќе почне гонење без никакви чувства, без некој да биде награден за тоа што не оди на работа како специјален представник во Брисел. Говорите за чувствата на премиерот кога велеше дека има чувство дека ќе завршат на обвинителна клупа луѓето од СДСМ, нивните семејства, говорејќи за високи функционери. Во правдата не се базира на чувствата на премиерот, туку едноставно се базира на материјални докази и на тоа оној кој што се огрешил да одговара пред законот. ВМРО, ДПМН и СДСМ го променија кривичниот законник, избрижаа делот, ВМРО го избрижа делот и за оние, мислам, остави некои решенија за јавните набавки кои што е смешни, кои што не постои ниту еден предмет по основ на тој став кој што се казнува. Ги намалија казните и сега говорат за некакви чувства. Не, значи законот важи онака како што е направен. И ако имаат честни намери, ќе го прифата и нашиот предлог за во кривичниот законник да се стави во главата на застарување, да делата застаруваат 3 пати повеќе од она што изнесува казната и при тоа апсолутната застареност да не оди така лесно. Но очигледно е дека се е само на зборови на чувства, што во правосудството не се мери по зборовите, по чувството, туку се мери по однос на тоа колку навистина имаме желба да се реформираме. Хрватска направи вакви реформи, денеска членка на Европската унија. Видовме што се случи во Романија со Европскиот јавен обвинител и ако навистина сакаме да покажеме нешто, јас ги охрабрувам, нека ако ја прифатат и измените на казни, нека направат специјален договор со Европското јавно обвинителство, па да покажеме сериозни намери да донесеме правдата до. Да. Околу државјанствата е важно во овој контекст, кога говоревме предходно за интересите на државата и особено најчувствителното прашање е бугарскиот спор. Сепак, гледаме дека министерката Сања Божиновска, например, има бугарско државјанство, има и чешко, и македонско, и сега идејата беше првично од ВМРО ДПМН за која единствено војните државјанства да бидат укинати, но само за претениците, за подоцна и опозицијата да инсистират да се однесува на сите функционери. Знаете како веќе давате таков предлог, да, тогаш треба да важи зашто би ги амнестирало одредени позиции. Нели ако глесовме дека јавниот обвинител не може да има двојно државјанство, ако се говори за пратениците, логично предлогот и на опозицијата. Меѓутоа јас може и пратевте, снимив едно видео во кој што дадов нотарска изјава, бидејќи мислам дека ова прашање може да се реши за 5 минути. Чисто подпишување на една нотарска изјава и не ни треба во собранието да се дискутира за оваа тема. Ако имаме искрени намери, сме искрени во она што го предлагаме, меѓутоа проблемот е што постојано имаме неискреност. А за мене, како што напомена во политиката, е најважна искреноста и честноста кој што ги покажуваме преку личниот пример. И имам чувство дека и оваа тема беше само да се дефокусира всушност јавноста од вистинските проблеми. Затоа кажа, ајде за 5 минути, дајте јас ќе ви ги штампам 119 изјави, одете подпишете на нотар, нека подпишат владините представници и представниците од локалната самоуправа и сме го решиле прашањето и дајте да се фокусираме на вистинските теми. При тоа да не заборавиме дека не е прашањето за двојно државјанство на што го револтира граѓанинот, туку ги револтира тоа што оние кои што уживаат поволности им продаваат приказни за дефокусирање
од реалните проблеми. ВМРО-ДПМН има скоро двотретинско мнозинство и ќе го добие гласот на ЛДП, може уставот да го промени, што се внесува во делот на исклучоци од тоа кој може да има двојно државјанство, и нека затвори темата, затоа што стварно мислам дека фокусот на граѓаните е како да го преживеат месецот, затоа што веќе не се работи ни за дупнати џебови, туку за буквално пробиено дно на оно што се случува во општеството. Добро, но ќе настане сериозен проблем со уставот. Треба да се отвори уставот заради тоа што има член во уставен член кој говори дека секој граѓан има право да обавува јавна функција. Затоа велам дека со ваквата изјава, они без разлика што викаат дека оваа изјава не е релевантна. Значи, кога вие давате документ на нотар, утре може да ве гонат врз основа на тој документ дека сте ставиле во употреба изјава со лажна содржина. Значи дека јас можам да одговарам за ова ако се докаже, ако некој го докаже спротивното. И затоа реков, еве има ВМРО така и двотретинско мнозинство, ќе го добие еве гласот во ЛДП, дајте да ги предвидиме тие исклучоци од тој член во уставот, кои луѓе се тие кои што не можат да поседуваат двојно државјанство. Ако им се намерите искрени, и јас ќе инсистирам на оваа тема да се оди докрај, затоа што гледам дека буди интерес кај граѓаните и не сакам да остане само дека некој се поигрува повторно со чувствата на граѓаните, ги дефокусира од реалните теми, само за да направи одредени политички поени. Ако се искрени намерите, ајде да иструкаме, да се завршува брзо работата и да се фокусираме на оно што е реален проблем. Добро, реален проблем е економијата. Реален проблем е секаде во економијата. светот секогаш се разбира реален. Особено сега со кризата, навистина реален проблем. Мене ме загрижуваат проекциите дека и 2027 година можеби ќе биде една од најтешките економски години, бидејќи еве први ни тргна нели оптимистички дека ќе заврши кризата утре задутре, меѓутоа еве да кажеме дека утре задутре ќе заврши кризата, што со оние штети кои што веќе се направија. Значи не е така едноставно оно што се случува во Ормудскиот теснец и не може ние да кажеме спите мирно, ќе следиме ние и се ќе биде во ред. Не, државата мора да се подготвува граѓаните што помалку да осетат таа криза на својот грб. Кај нас највеќе кризата ја чувствуваат граѓаните, а потоа големите компании или луѓето кои што уживаат одредени благодети. Тоа навистина се коси со друг член од нашиот устав кој што предвидува дека нели Македонија е социјална држава. Како е социјална држава кога нејзините граѓани се најсиромашни, а нејзините нели владетели се едни од најбогатите. Благодарам. Да. Сегда, сакам да кажам, сегда во светот економијата се базира 90% на она што го даваат малите и средните предпријатија, а кај нас, за жал, гледаме секојдневно како тие предпријатија изумираат. Јас сум еден од луѓето кои што сака да пазари во мали продавнички и дали тоа се работи за прехранбени или текстилни производи, затоа што мислам дека тие се оние кои што се секогаш најпогодените, а за жал државата не прави ништо ниту за нив. Добро, благодарам за овој разговор.